Американскиот сон видовме преку ноќ како се претвори во кошмар. Во Лос Анџелес, во некои градчиња околу него, Пацифик Палисејдс, Малибу и уште неколку. Некои од нив по 50, 60 илјади жители се буквално спржени до земја. Мислиш, се остварило сценариото библиско за Содома и Гомора. Ова видео не е ликување, не е фаќање сеир, сочувство до американскиот народ, до несреќата што ги снајде. Навистина ваков пожар не се памети, не знам дали воопшто во историјата на американските држави. До сега преку 15.000 до темел запалени домови, згради, училишта, цркви. Преку 15.000, околу 200.000 луѓе се евакуирани. Навистина една апокалиптичка слика што ја следиме четврти ден и која што трагедија и пожар не покажува знаци на намалување. Од таа причина сакам да кажам дека навистина, не дај Боже никому да се деси таква трагедија, значи луѓето буквално изгубиле се што печалеле у животот, а куриозитет е што овој пат таа елементарна непогода удри токму на оние делови на Лос Анџелес кај што живеа практично најбогатите од индустријата за забава, тоест Холивуд и неговата околина. Горат домови кои што најефтин од нив е, што знам, 2-3 милиони евра, повеќето се преку 6 или 10 милиони евра. Осигурителните куќи веднаш се оградија, им велат, а ние не можеме све да платиме, затоа што цената се проценува до сега на пожарот дека е преку 50 милиарди долари и нормално осигурителниве куќи лоповаа на сегде. Одма сакаа да се оградат, не можеме ние све да платиме, но верувам дека државата ќе им излезе во пресрет, затоа што се работи за делови од Лос Анџелес, кај што живеат најбогатите и највлијателните луѓе во Америка, едни од најбогатите, едни од највлијателните, па затоа мислам државата ќе излезе со субвенции на осигурителните куќи, да се ревитализира, да се стават на нозе сите оние кои што ги загубиле, нели, се што печалеле во животот, или богат на богат очи не вади. Не, се шала малци, ако не е за шала. Но кога се нашалив, сега ми текна случајот што беше ураганот Катрина 2004, не знам која година беше тоа, кај што тој пат удри во оние најсиромашните, најзагрозените предградија и гета на, кој град беше тоа, Каролина, кај мав, на Ню Орлеанс, мислам. Мислам Ню Орлеанс, не ме држете за збор. И тогаш навистина државата покажа многу слаби точки, многу сиромашни за трајно останаа без своите домови, мора да се иселат. Затоа го зборувам ова од аспект дека овој пат мислам дека државата ќе им излезе во пресрет на богатите, како што беше случај во кога почна оваа големата економска рецесија 2008 година. Кога државата тогаш не дозволи да пропаднат одредени банки и такви осигурителни компании, што ја знам што, а треба сите да пропаднат. Но навистина е тешко да се рече колку ти можеш сега на 80 години, затоа што многу луѓе на 70, 80 години, познати глумци, продуценти, режисери, луѓе од шоу бизнисот ги загубија домовите, мислам, каде он допрва сега, мислам, на стари години, место да чека да умре у домот кај што живеел 50 години, тој сега треба да се сели, да го вуцара тамо по не знам каде, или сам да се вуцара, па док добие, нели, тоа обештетување, ако добијат, Па док направи нова, мислам, нова куќа. А интересно е тоа што на вистина американците тоа го велат, опожарените подрачја на вистина изгледаат како да мавнала атомска бомба. Тоа е на вистина морничав призор да се гледа како горат куќи до темел, мислам, куќи праени од, не знам, од армиран бетон, тоа просто неверојатно како се рушат како карти. Но она е, се покажа колку е вистината, онаа кој ќе кажеле некој, абе, изгоре до темел. Вистина може да изгори до темел. Имаше една глумица многу позната, само не можев да ја видам затоа што кадарот е полуаматерски, тотал направен. Чекај, ми ѕвони некој. Затоа што имаше една глумица, затоа што не можев да ја видам која е, многу позната, две-три ми се вртат у глава, пошто кадарот е тотал, не можев да видам убаво. Која рече една интересна работа, вика, Холивуд, Пацифик Палисајдс и овај Малибу, вика, Лос Анџелес, потсеќа, вика, на Газа. Многу интересна споредба. Втора работа. Актерот Џеймс Вудс имаше едно обраќање преку мреживе до медиумиве, овие мејнстрим американски, и он е еден од опожарените, човек што останал без дом, човек на 78 години, го знаете кој глумец е, еден одличен холивудски глумец. Нормално плаче, го загубил домот, а го реновирал пред 3 години, пред 3 години почнал да го реновира, пред 3 месеци се вселиле, ден претходно со фамилијава, со внуциве биле на базенот, си седеле тука, следниот ден вика више немаш ништо. И почна да плаче кога рече дека неговата внука, која што е 9 години, кога успеале у последен момент да се евакуираат, му дала пиги бенк, она касица прасици, му рекла: „Еве ти, тато, јас ја земав, успеав, еве ти, дедо, ја успеав да ја земам од соба мојата касица прасица, еве ти пари да ја реновираш куќата.“ И тука почна да плаче. И плачеше у неколку наврати. Но интересно е да се каже дека истиот тој Џеймс Вудс пред само 2, 3, 4 месеци имаше два грозоморни поста на, појма немам на ова како се викаше, Маск што ја купила, ајде, ова X порано како се викаше тоа, се не ми текна ништо од сабајле. Имаше два поста, на едниот пост вика напиша нешто у стил за израелците, за војнава Израел Газа, напиша нешто, нема милост, одете до крај, и доле стаело онакво како, и тоа не знам како се викаше, леле, више, човече, било бил ми треба. Она со тараба што се прави доле како со плави букви под постот, и на него пишуваше „Kill them all“ или „Убите ги сите“. Тоа беше едниот пост, крајно нечовечен против палестинците во Газа. И вториот беше баш фино што, вика, напишал баш фино Нетањаху што не ја послуша онаа наша будала Бајден и што тргна да ја чисти Газа до крај. Пазете, ова е напишано пред само 2 месеци. Сега што му се случува? Ќе кажете коинциденција, ќе кажете... Пак ќе кажам, не ми е ова да, не ми е работава постов да се ситам, но оти е стварно тоа голема несреќа, таму има и луѓе кои што може чесно си дошле до богатство и чесно си заработиле и... Но од друга страна, факт е дека сите знаеме кој стои за цела таа машинерија наречена Холивуд и за цел тој бизнис наречен entertainment industry. Овој пат ваква апокалипса, затоа и многу во Америка се прашуваат, не само ја, јас не сум ни верник, се прашуваат дали е ова поврзано со она Wrath of God, што викаат американците, или гневот Господов. Тоа не може никој да го каже, но последниве денови гледам се повеќе такви прашања се поставуваат. Затоа што навистина има уште еден куриозитет, коинциденција, значи заменувањето на Бајден од претседателската функција што треба да се случи сега, фактички завршува со еден ваков апокалиптичен пожар. Меѓу другото и куќата на неговиот син во Pacific Palisades, мислам, има, или не знам каде беше, у близина негде, не ме држете за збор. Стварно не знам, дури и таа е опожарена. Куќата на неговиот син. Така што човекот кој што не штедеше пари и средства со помош на Конгресот да дели, да продава оган и на израелците и на украинците, за да разгори такви уништувања како што се случува во Украина и во Газа и на границата со Либан, во Либан, во Бейрут, пак ми звонат. На западниот брег, ете, како да си ја донесе таа, како да си го внесе тој оган што го сееше, што го продаваше надвор, како да си го внесе преку својот куќен праг. И сега многу во Америка исто се прашуваат, како сакате кажете, но тие поставуваат прашања, затоа што луѓето се гневни, но да, го постави тоа прашање. Како сега, вика, имавме толку милијарди да дадеме, да разгориме, вика, војни по светот, а немаме, понекогаш ни фали, од икс причини, вика, немаме доволно вода да гасиме во Лос Анџелес шесте жаришта, кај што букнаа големи пожари, фактички на шест места има, што не може да ги локализираат, што се борат да ги локализираат. Навистина една трагична ситуација. Но од друга страна, американскиот народ нормално во такви околности покажува една невидена солидарност. Има приказни за одредени глумци, како да кажеме Шерон Стоун, глумици и ова, она, и не знам уште кој беше, кај што буквално во тие пунктовите за прва, кажи го, за хуманитарни средства што се за собирање, буквално ги донела сите ормари со облека што ги има, со скапи парчиња на прет-а-порте, мода. Значи, не им недостасува ова на американците солидарност. Но, пак ќе повторам, отворете ја книгата на Откровението, отворете го и Стариот Завет. Навистина, сега не ќе да ви читам тоа од Библија. Навистина ќе видите буквално како пресликани сценарија, она што го пише во Библијата. Ја не сакам Библијата да ја споредувам со, овај, некоја научна студија или научно дело, да не ме сватите погрешно, ја не сум тука да изигрувам Facebook евангелист некој, но буквално е интересно, буквално како да е пресликано сценариото за Содома и Гомора. Знаеме со децении какви скандали го тресат Холивуд. За одредени поединци, групи кои што правеле работи или биле обвинети или биле под сомнение дека на многу начини го кршеле моралниот кодекс. на Библијата, на Новиот Завет, а тоа е онаа морална книга од 10-те Божји заповеди. Буквално, значи, ги кршеле сите. Океј, нека заврши ова мое излагање со желба пожарот многу брзо да престане во Лос Анџелес и неговата околина. Видете, и самото име Лос Анџелес, градот на ангелите, излезе дека тука се истури. Ај пак ќе кажам така, ќе се изразам ко овие телеевангелистиве, целиот гнев, гнев Господов, чудна работа, како глупи се споредбиве, но, ајде. Стварно има многу коинциденции. Им посакувам на американците побрзо да закрепнат од оваа трагедија, пожарите да успеат да ги локализираат, повторно таму најголеми херои се пожарникарите, исто како и кај нас, обично на пожарникарите ни текнува кога ќе поминат само низ некоја голгота, како што е оваа огнена бура што и се случува на Америка, како што беше случајот кај нас со пожарите, како завршат, како дојде есен, зима, така пожарникарите се забораваат, нивните проблеми се забораваат, нивните нерешени прашања во врска со малите плати, немањето опрема, нивниот стандард, условите у кои што работат, веднаш се забораваат, нели, до следниот пожар. Слично и во Америка, затоа што неколку дена пред да се случи оваа огнена бура во Лос Анџелес, градоначалничката на Лос Анџелес инаку скрати некои привилегии, права на тие fire department-и што се во, или ова пожарни станици во Лос Анџелес, дури најави и затегање некое тамо, отпуштање од работа и така натаму, и така натаму, и неколку дена потоа и се случи ова, и сега и таа самата е под голем удар на новинарите. Нејсе им посакувам ова апокалипса што побрзо да запре, луѓето да се опорават од несреќата што ги снајде што подобро. Старите тешко ќе се опорават, затоа што немаат ни време кога. Ама на помладите им останува да пробаат повторно да ги изградат тие заедници кои што навистина сега се срамнети со земја, буквално се срамнети со земја. Како да ја гледаш, баш како што кажа глумицата, како да ја гледаш Газа, тоа е истата слика, дури и бетер на некои места. Имате градови од 60.000 жители, градчиња кои што практично веќе не постојат. Дали има 20 објекти останато во нив здрави, што не успеала бурата да ги закачи. Имајте убав ден, кај нас за среќа не се спушти гневот Господов, туку падна снег, што за Скопје му дојде исто кога ќе падне снег. Тоа е исто све закрчено. Мраз се, ако стегне појако вешата, мраз, па тоа ќе биде, овај, слалом по ова улициве. И нормално нас снегот не изненадуе секоја година, камоли да ни се деси, не дај Боже, некој онаков апокалиптичен пожар. Но да се надеваме дека денеска, иако е недела, дека службиве градски ќе се разбудат порано, па ќе нафрлат тоа сол, барем коловозиве да ги расчистат, да не се дешаваат глупости, да не правиме уметничко лизгање со коливе и пируети по коловозот кој што се случува секоја година. Ај, имајте убав ден, направете по еден снешко и уште еднаш големо, големо сочувство до американскиот народ и желба за побрзо да се опорават.